Да, вчера видовме дека под притисок на јавноста МВР кажа дека член на обезбедувањето на премиерот Мицкоски е уапсен токму поради издавање тајни информации, и тоа на група во Грчец, но она што не го кажува Министерството за внатрешни работи, она што останува како мистерија, е тоа дека членот на обезбедување, кој што го направил лично Мицкоски, нема никаков пристап до тајните информации. Кој му ги доставувал тие информации? До каде ќе оди оваа истрага? Од она што досега го гледаме е дека дефинитивно личното обезбедување на Мицкоски, односно обезбедувањето кое што го бира тој, се поврзани со многу скандали, што се поставува прашање кој ги диригира и комуникациите со наркокартелите во државата. Се сеќавате и на случајот кога претходно обезбедување, член на обезбедувањето на Мицкоски, истепа полициски службеник во акција кога требаше да се сузбива дрога во еден од кафе баровите во Скопје. Што значи МВР должи одговор да кажат како ги добивал информациите и кој му наредил да ги дава тие информации на оваа група, бидејќи истиот тој немал пристап до тие информации.